На градскиот плоштад во вторник по втор пат ќе се одржи манифестацијата Великден ист на различен начин, која ја организира Сдруженијето Живот Куманово. Организаторите најавуваат богата програма со изложба и избор на најубаво декорирана великденска кошница, најубаво великденско јајце и литературно читање. Манифестацијата е предвидено да заврши со турнир во кршење великденски јајца и прогласување на најцврстото великденско јајце. Според христијанската традиција и начин на чествување на големиот христијански празник Великден, и ние имаме активности кои траат 43 дена. 40 дена е постот, 3 дена е чествувањето на Великденскиот празник. При тоа клубот на млади на Сдружение Живот има различни едукација, обуки, запознавање, информирање, меѓутоа со сите други национални и верски припадници кои се исто членови на Сдружение Живот, така да не би зборувал за сите 40 дена какви се активности има, би ги спомнал само задните 3 дена кои се активности. На Велики четвртак ќе има голема работилница во Занечиски дом во Куманово, кај што младите со помош на познати професори и ликовни уметници од цела Македонија ќе изработуваат и декорираат великденско јајце, со кое дел ќе земат учество на главниот настан кој ќе се одвива на 18.4. Во вторник на градскиот плоштад во Куманово, кај што ќе има дури и надпреварувачки настан. Категории има вака: прво, претходно сите училишта, градинки, одредени здруженија, представници на одредени организации, фирми формираат декоративна кошничка великденска и ќе има надпревар за прво, второ и трето место, кај што ќе се доделат соодветни награди. Исто така ќе има надпревар и за 3 најубаво декорирани јајца. Трета категорија, и со тоа ќе заврши настанот, е надпревар или во кршење на великденско јајце. За најцврстото јајце ќе има соодветна награда пехари и така натаму. Меѓутоа, бидејќи во овој настан покрај првата замисла беше да бидат представниците од општина Куманово, средните и основните училишта, искажа интерес и други општини. Така да ова година ни доаѓаат представници од општина покрај соседните општини Старо Нагоричино и Липково, ни доаѓаат и се пријавени представници од основни и средни школи од општина Конче, Ранковце, Македонска Каменица, и настанот го збогатиме и со една културно, ајде да кажам, музички настан, кај што во дом на Занечиски дом ќе има литературно читање на тема чествување на големиот празник, кај што исто за победниците ќе има соодветна награда. Коорганизатор на настанот е Фондацијата за култура и спорт Куманово. Од Сдруженијето ги повикуваат сите заинтересирани граѓани и верници да присуствуваат на манифестацијата. Инаку приоритетна цел на Сдруженијето Живот е развој на земјоделството и заштитата на животната средина, но Сдруженијето покренува и спроведува различни иницијативи, акции и проекти со кои придонесува за подобра иднина на целокупното население. Во моментов има повеќе од 1000 членки само во Куманово и своји клубови кои работат на различни области.